По најавата за бојкот, власта почна да размислува за лидерска средба. Откако опозицијската ВМРО-ДПМН е најави бојкот на пописот, СДСМ не ја исклучува можноста за нова лидерска средба. Социјалдемократите повторно уверуваат, пописот ќе биде по европски стандарди, посочувајќи дека процесот не смее да се политизира. Пописот, сите политички субјекти во државата треба да го сватиме како насушна потреба за граѓаните и за нормално функционирање на државата. На ниту еден начин не смееме да го политизираме процесот на попис на населението. Секако оставаме можност, но ќе оставаме и време кога ќе се донесат одлуките за евентуални лидерски средби, доколку се донесе одлука да се одржат. Вие медиумите, јавноста, граѓаните ќе бидете на времено запознани. Во прилог на тоа дека власта размислува за преговори со опозицијата е и најавата дека предлог законот за попис набрзо нема да се најде пред пратениците на матичната комисија. Од Државниот завод за статистика пак очекуваат законското решение до крајот на овој или следниот месец да биде донесено. ВМРО-ДПМН не одстапува. Предлог законот е спорен. Бараат консензус и лидерска по ова прашање. Од партијата не сакаат да дадат зелено светло за како што велат фалсификат кој за малку не се случил во 2011-та. Од ВМРО-ДПМН е посочија дека постои сомнеш дека предлог законот кој сега се наоѓа во собраниските фиоки е истиот оној кој бил јавно достапен за сите. ВМРО-ДПМН е против фалсификување на попис, не против спроведување на попис. Туку спроведување на попис во кој што сите ќе имаат верба во него. Во самиот закон за попис постојат неколку решенија кои што отвараат голем сомнеж за фалсификување и игра со резултатите на пописот. Со самото тоа што еден од членовите на семејството може да каже матичниот број на оној што е отсутен и тој да биде попишан, се остава огромна можност да бидат подпишани и граѓани кои што не живеат тука, и граѓани кои што се починати и така натаму. Според законот ќе има етничка графа, попишувањето ќе биде комбинирано, а роднините, доколку ги имаат податоците, ќе може да ги попишат и иселените од државата. Во која категорија ќе влезат, ќе зависи од тоа дали си селени подолго или пократко од една година. Опцијата граѓаните да имаат право да попишуваат блиски личности нема да значи можност за фалсификат, дециден е директорот на статистика. Граѓаните што се надвор повеќе од една година да не се попишуваат едно од главните правила на Евростат, за кое беа и најголемите проблеми на релација Груевски-Ахмети во 2011 година. Екс-премиерот, откако се прекина пописот, изјави дека бил фалсификуван токму со попишување на лица преку роднини кои не живеат повеќе од една година во земјава. Но со прекинувањето на пописот, уништувањето на пописниот материјал, тоа никогаш не се докажа. Се ја отвори процес за пописот во кој осумничени се Никола Груевски и Али Ахмети. Во петок во 13 општини во земјава ќе започне пробниот попис на населението.